Добро утро! Што се чудиш, бе? Кај ви работам трета смена и подрум сега треба да чистам. А, не знам јас тоа. Јас не сум одавде. Киша биче потоп свјета. Јас сум од тето. А кај, тетово није с овог свјета, јели? Ја ќе се качимо на шара. Уде пулјата се ваперишне, уде казните за ловење на благо се дракулски. Бате, Томе, ќе се разбереме, која не сме се разбрали. Знаев дека ти од тројца браќа си најумен што се вели. Најумен. Инспекторе, да беше ова нормална држава, јас прв ќе се залагав ова да заврши во музеј. Ама знаеш дека таму ќе го испокрадат. Види го и на Малјовамо дојде увод. Беше троот Дјонија излезен, дур беше в Беч, ама се јега убави. Беше. Талат, каде ти звони телефон? Пансион Преспавко, дете? О, господине Славе, како сте? Ви поминувал инфрактот? Што сте заборавиле во соба? Каква артија? Па, да, јас чистев, немало ништо. Сигурно сте га истресле по пут, немало ништо. Што е ова, бре, папер? Не знаем јас ништо. Што барат ова овде на рецепција? Јас тука го најдов. Мајката, од на небо да нима паднато. Па не, гром да паѓа од небо. Еме, кога си ти, бистер. Држи. Сморсто, бе! Ова нема логика, Улав. Земи притисни го, ќе ти признае. Сакам патам жив. Ама како ќе го патиш жив, ако се скриени? Ама ја тебе што рекла преска? Не, слуша ме, види ме. Пријатно. Што е ова, бе? Улку париште врезено тачаче? Специјално е ова. Ги вежба сите мускули. Ти го обликува и телото. Нема ја да ти обликува тебе на казна. Имаш късмен, што си во специјална мисија. Тала ти Коста. Ба, Коки. Никад не ми помислил на ово. Најнова не Коки, ова Коки не личи на Коки. Коки најнормален. Сакаш да кажеш дека јас не сум нормален? Мојам дрема. Тешко, мај. Ама сега, која се струса. У Харијатсон Форд, у Индијана Джонс, коде му се пушава Белистерон, а вре, Дирекс, в Мишан, импосибл. Ама само да праварнет. За еден сандок, ао, да гливам ова вам. А, газда, оваква иста сме топујање кај мене у двор. Ама не го... О, таде, шта радиш, бе? Без гајде, бе, ми покажу алчичка ми джема. Овака прсен одговори и прсен одговори. Јахтирина! Газда, кај си го начот? Талат, мрш, фрлај го на двор! Зошто јас? Па зашто ти го откачи? Јајде! На двор ме оди, трчај, јајде! Уверни ќе се, бе, ве, неком јаш! Трчај! Подобро така, отколку тука да експлодира. Види, Коста, какво глупост ли направивте со богатство и барање на богатство. Дистретју. Дечки, изгледа се спасивме за влакна. Како пукна е дебеля десант на дрвар. Дрвар? Што си таков море лиот еден? Езерото е под концесија и тие риби мене да ми се дајат овде. Ајде. Немај гајле, има риби за свите. Брегот е полн со риби. Опа! Ловокраѓа! Ловокраѓа со експлозив. Да го има в закони, кој ќе каже точно колку се лежи затвор. Питали седум се. Затвор? Инспекторе, абе, како знаеш што се случи пред малку? Каков затвор? Ама, тука нема, море, рибокраѓа е рибокраѓа. Законно не познава дали е намерно или не намерно. Ама, бате, тоа ме глупости, бе, глупости. Ви, ја може, ако сакаш и за тероризам, да вас удам. Као, ей! Хе, Томе, да не сака може... Јај!
Jelena! Samo što Jelena fali. Gazda, na jezerato se sluči ušte jedna mala belja. Šo bre, da ne opra nekog vaper? Da ni mi otepavte Jelena. Ne, ne, na keo ti imaš jedno glizerče? Da. E pa, ga nema već. Oh my god.